Расветлен е случајот со украдените црковни ѕвона од манастирскиот комплекс Свети Пантелеймон во селото Пантелеи, тешки од по 70 килограми и стари околу 150 години. Полицијата ги фати крадците. Станува збор за три лица од Кочани, од кои две се малолетни. По преземените оперативни мерки, добиени се сознанија дека можни извршители на ова кривично дело се три лица, од кои две малолетни на возраст од 13 и 16 години и едно лице на возраст од 25, сите од Кочани. Истите предметите кои што ги исечени во парчиња, искршени во парчиња, во два наврати ги однеле во отпад во Кочани, каде ги продале за цена од околу 8000 денари. По добиената наредба од надлежниот суд, извршен е претрес во отпадот во Кочани, каде што пронајдени се и одземени трите парчиња од искршените ѕвона и по целосно комплетирање и документирање на кривично-правниот настан, против сторителите ќе биде поднесена соодветна кривична пријава, додава Панајотова. Инаку, ова не е прв настан на кражба во манастири во Кочани. Вакви кражби се случуваат скоро секој месец и со тоа повеќе се прави штета на црковните објекти. Слична ваква кражба последна се случи во манастирот Света Петка во Кочански Дол, кога беше разбиена влезната врата на манастирот и беа украдени предмети од кујната и казаните за готвење храна. Затоа свештениците апелираат да не се сквернават храмовите и да се роди кај луѓето страв од Бога. Со оглед на тоа дека според евиденцијата во манастирската архива, ѕвоната кои што се украдени се стари 150 години и датираат од далечната 1871 година, кога всушност е и градена црквата посветена на светиот Пантелеймон, може да се заклучи дека во преден план се става историската вредност на украдените ѕвона, а помалку материјалната.